И денес е Духовден, се празнува вториот ден од слегувањето на Светиот Дух на земјата. Духовден е христијански празник посветен на слегувањето на Светиот Дух врз апостолите и формирањето на црквата. Во сите православни храмови се служеше света божествена литургија, а карактеристичен обичај поврзан со овој празник е постилањето со ореви гранчиња. Празникот одбележува голем настан во животот и делото на Господ Исус Христос, со тоа што им заповедал на своите апостоли да останат во Јерусалим и заедно со Пресвета Богородица се молеле во Јерусалимскиот храм. Кога над нив слегол Светиот Дух, тие се наоѓале во една куќа во Јерусалим, недадено се слушнал шум од небото и ја исполнил целата куќа, а на секој апостол застанал по еден разделен пламен што личел на јазик. Слегувањето на Светиот Дух на Христовите апостоли е почеток на мисијата на црквата и затоа се нарекува роден ден на Христовата црква. Христос се вознел на небото, но на земјата ја оставил својата црква за спасение на луѓето. Древен обичај, драги браќи и сестри, на овој голем празник е подовите на црквите да се покриваат со гранчиња од ореви. Додека се служи светата литургија, сите присутни во црквата ја следат службата со набожност и посебно внимание. На вечерната која се служи како продолжение на литургијата, свештеникот ги чита посебните молитви, присутните клекнати на колена ги слушаат содржините и срдечно се молат. На тој ден се молиме и за живите и за умрените. На многу места на овој празник христијаните за покој на душите на своите мили и блиски подаруваат бардиња или бокалчиња закитени со плод од зрела цреша и цвеќе. На овој убав празник, како што напоменавме, да се помолиме за наше здравје, за здравје на нашите блиски, но и да се спомнеме и за оние најмили кои се упокоиле, за нивните души, за вечен живот во вечни векови. Амин. Утре ќе се празнува третиот ден од Духовден или 53-тиот ден од Христовото воскресение.